За разлика од минатиот период, каде што имаше 5-6 додатоци за листата за посебни потреби, сега имаме дури околу нови 9, значи тука бораме и за мобилност, слепило, така да, покрај тоа што го изголемуваме висината на новестоците, значи воведуваме нови додатоци за тие лица, со цел да им олесниме, но едно од барањата која што беше од страна на Сдруженијето, која што беа пред собранието, беше да се зголемат на тоа ситуација, ќе размислуваме во таа насока, дефинитивно, бидејќи тие сметат дека родителите кои што не можат, кои што мора да ги чуваат децата, и тоа беше и ваша иницијатива, да најдеме модус за да едноставно тие седат дома, да примат макар поголем личен доход од минималниот.